Одбојкарите на Штип Угода запишаа висока и убедлива победа од 3:0 во сетови над Вардар во рамки на шестото коло од Првата македонска одбојкарска лига. Во спортската сала Јордан Мијалков, штипјани покажаа доминантна и убедлива игра. Првиот сет заврши со убедливи 25:13, а пак во вториот сет штипјани го декласира Вардар со 25:10, а третиот сет заврши со 25:15. Со овој триумф штипјани брзо се рехабилитира и се вратија на победничките патеки по поразот од шампионот Струмица на домашен терен. Интересно е што шестото коло од македонскиот одбојкарски шампионат не донесе ниту една гостинска победа. Универзитет Тетово со 3:0 во сетови беше пресилен за Сушево. Шампионот Струмица лесно ја декласираше Весна Пробиштип, исто така со 3:0 во сетови. Лирија со 3:1 го доби мечот со Скопје, додека пак Работнички со 3:0 во сетови славеше над Македонија Џио. Колото ќе се комплетира вечерва. Јанта Волеј ќе игра против Борец. Во меч каде гостинот од Велес е фаворит против Енерџијата, кој сѐ уште нема освоено бодови, па со тоа може да очекуваме и оваа единствена гостинска победа.